Петта пленарна седница во Собранието на Република Македонија, кој има за цел да ги именува замениците министри предложени од премиерот Зоран Заев. При утврдување на дневниот ред на седницата, во кој што оваа предлог точка е дополнително поднесена и ставена по скратена постапка, се разви процедурална расправа иницирана од опозицијата. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН побара да биде повлечена точката, бидејќи материјалот со предлозите за заменици министри го добиле синоќа во 1 часот и 39 минути по полноќ и немале доволно време да го разгледаат, а согласно деловникот, вели дека за тоа е предвидено време од 10 дена. Би сакал да информирам јавноста дека утринава во 1 часот и 39 минути на нашите имејл адреси, тие што бевме будни, веројатно помладите бевме будни, повозрастните не беа будни, на нашите имејл адреси добивме предлог за избор на заменици министри. 17, 18, 15, не знам и колку се, материјал кој што е обемен, во секој случај заради тоа што има предлози со биографии, но е кршење на сите правила, прво на член 68, став 1, кој што вели дека решението за свикување на седница на собранието со предлог на дневниот ред и материјалите по прашањата што им се предлагаат за дневен ред за седница, на пратениците им се доставуваат најмалку 10 работни дена пред денот определен за одржување на седница. А ние имаме за прв пат пракса од денеска за денеска да бираме заменици министри, кои што во одредена ситуација и ќе заменуваат членови на влада и ќе имаат право на глас и така натака и така натака. А замислете, ако е добиен материјал од 1:40 утринава, има пратеници кои што се тргнати на пат кон собрание во Скопје во 7, во 8 утринава, досега никој не стигнал да го прочита овој материјал. Значи, ова прво е прекршување на деловник, второ е прекршување на парламентарната пракса. Не знам која е причината, дали има нешто да се скрие, дали има некој од замениците за кој што не треба да се дознае нешто пред да биде избран, дали има било каков проблем. Но ова е спротивно на сето она што досега и господинот Џафери и господинот Заев го говореа каква улога треба да има собранија. Дополнително во програмата на Социјалдемократскиот сојуз за овие избори цели две страни се посветени како собранието на Република Македонија ќе било силно кога СДСМ ќе било тука, како немало да биде гласачка машина, како ќе имало одговорност од владата, како ќе било транспарентно, како ќе немало скратени итни постапки за донесување, сето тоа ќе било низ дискусија со граѓаните и така натака. А и првиот пат кога се бираше влада беше вака, но тогаш бар имаше една ноќ да преноќи. Сега апсолутно нема ноќ. Председателот на парламентот Џафери рече дека ќе направи си да се надмини изгубениот период од 6 месеци од работењето на законодавниот дом и оти поставувањето на оваа точка на дневен ред е согласно со собраниот деловник, кој предвидува точка на дневен ред да се стави порано од 10 дена. Откако седницата продолжи, пратениците од опозицијата се обидоа со трупање по масите да ја попречат работата на парламентот. Спикерот Џафери порача дека процедурално ќе дозволи обраќање на пратеници од опозицијата и побара да се организираат во пратеничка група. Антонио Милошовски од ВМРО-ДПМН нагласи дека тие имаат право, но немаат обврска да се организираат во пратеничка група, а во однос на предлогот по скратена постапка да се бираат заменици министри, рече не е итна постапка како онаа за владата. Ние реагираме процедурално за една нормална работа во која што доколку новата влада навистина беше демократска каква што се представува, денес тука ќе го имавме присутен на седницата председателот на владата, кој е одсутен. И денеска немаше да добиеме материјали за замениците министри во 1:40 минути после полноќ и во истиот ден да имаме дебата и гласање за истите заменици министри. Ако гласањето за владата беше итно, гласањето за замениците треба вам да ви биде можност на јавноста да ја покажете дека сте поинакви. Дневниот ред на седницата е надополнети со предлог за измени и дополнувања на Законот за земјоделство и рурален развој по скратена постапка, со што се создаваат услови да почне исплатата на субвенциите на тутунарите за минатата реколта. Предлогот го образложи министерот за земјоделство Љупчо Николовски, а за негово ставање на дневен ред подршка даде 80 пратеници.